професор доктор Вело Марковски, кој што е специјалист инфектолог и со кого ќе ја третираме темата третман на COVID-19. Професоре, бидејќи реков денеска ќе утврдиме и ќе докажеме научни факти потврдени, дали после 5 неполни месеци од прогласувањето на пандемијата и појавувањето на коронавирусот, веќе се знаат некои факти кои што се неоспорни и веќе утврдени како такви и се влезени во протоколите можеби и за лекување, но и како епидемиолошки податоци. Парадоксално за толку долг период ние не успеа сме да дојдеме до никакви клинички нови сознанија. Значи, тие се тие сознанија кои се ги опишува првин колегите од Кина. Имаше малку забуна во описите и информациите кои доаѓа од Италија. Меѓутоа, сега веќе од Соединетите Американски држави се процентите, бројките се совпаѓаат со тие од Кина. Значи, ние некаде околу 5 милиона веќе имаме во светот позитивни, иако тука имаме некои парадокси, се водат како заразени, и тоа не се заразени, тоа се позитивни, и тоа додатно прави некаков хаос или забуна во науката. И имаме околу 300 илјади умрени, што од аспект на некоја болест или на влијание статистичко на смртноста во светот е занемарливо, никакво. Значи, сите тие проценки, дека ќе имаме, не знам, 30 милиони умрени така натаму, паѓаат во вода. Овие, од оваа 300 илјади смртност, веројатно барем половината се, нели, од други причини умреле со COVID, може би повеќе, не од COVID. Така да имаме една состојба со која имаме болест или пандемија прогласено, која има минимални влијанија на смртноста на човекот воопшто, бидејќи ако земеме дека дневно веројатно околу 200-300 илјади луѓе умираат во светот, занемарливи се овие бројки од други болести, нели, не од било која причина, нели? И воопшто нема да има влијание, сигурен сум тоа, кога ќе се прават статистички анализи, нели, во овие месеци во споредба со минатите години или следните, воопшто нема влијание од една страна, од друга страна се блокира целиот свет. Значи, од една состојба која буквално не е толку опасна, дојде до една состојба да бидеме исплашени и да се преземат мерки такви како што се презема, да се затвори светот, да имаме огромни последици по економијата во светот, да имаме огромни последици по здравјето од други болести, нели, и од други состојби за овој период. И останува, значи, во тие големи серии, веќе излегува американците со, да речеме, обработени 5000 пациенти и така натаму, веќе трудови кои мора да им се верува, и понатаму се потврдува. Значи, немаме, во сите тие, немаме јасни знаци дури на инфекција, а не на вакви некои коронавируси. Една третина од тие пациенти имале само температура. Значи, што е општ симптом, нели, може да биде неописниво е да се врзува само за да има пневмонија, да, а да нема температура, нели? Да. Понатаму крвните анализи, бројот на леукоцити, бројот на лимфоцити, цитокините, инфламаторните елементи, ЦРП, прокалцитонин, сите се горе доле во граница на нормалната, што цело време укажува дека ние имаме еден страх со короната, меѓутоа паралелно ни се случува некоја друга состојба или некоја друга болест или воопшто некоја друга состојба од која имаме зголемен број на акутен респираторен дистрес синдром. И тоа е тоа што ние треба да го анализираме. Меѓутоа во оваа паника и во овој хаос останува науката маргинализирана, бидејќи премногу се форсираат разноразни, нели, информации од многу луѓе кои не се во медицината, или луѓе кои се во медицината, ама не се во таа област. Е, конкретно, нели, Трамп е најзначајниот лекар во светот, бидејќи тој такви информации во јавноста презентираше, а не научниците, како паралелно ова што го зборувате. Па, видите се, ако веќе имаме храброст да спомнуваме, нели, такви личности. Нема го земав како, нели, најекспонирана светска личност, политичар кој што зборува за медицина, а не е медицина. Сигурно му е потврдено, значи, медицината во Америка е на највисоко ниво. Да. И ние од таму учиме, сигурно му е потврдено со релевантни податоци. Да. Не зборувам за тоа што го презентира, начинот како тоа се презентира, како се публикува во јавноста, бидејќи друго е ако научник или лице клиничар ја презентира таа вест, наспроти него како политичар, го земав како пример. Се. Значи, да, добро, јас реков, ако имам право да коментирам такви, да, големи личности, јас би рекол дека во целата ова пандемија, најсветла личност за мене е баш председателот Трамп. Да. Бидејќи на вистина
е сега тука има се бори против оваа состојба, е сега тука има многу многу лажни вести. И за него, и за светска здравствена, и многу вести доаѓаат кои контрадикторности, например, да се друга. Не, лажни вести на кои не можеш да им веруваш. Значи дури еве последната ја читав изјава на директорот на СЗО за Европа кој вика дека ќе има втор пик повирулентен на зима. И сега логиката кажува дека тоа не е можно да го предвиди, дека е веројатно лажна вест, дека тој не го кажал тоа. Значи треба да го проверуваш сега, да губиш време, да најдеш во живо дали го кажал и така натаму. Да. Значи од сета таа состојба моментална, рековме веќе има над 5 милиони случаи, веќе се кристализира дека тој процент да има позитивни, тие се многу повеќе позитивните на PCR технологија која не е најадекватна, има луѓе со симптоми на коронавирус. Предпоставувам дека воопшто овој PCR дали воопшто ги фаќа, дали се вкрстени реакции со останатите корона алфа коронавируси и дека има една состојба каде што да некаде 2/3 или 70-80% од луѓето поминува многу лесно и тоа продолжува и понатаму. Така беше во почетокот и останува парадокс на луѓе кои прават масивни билатерални, се водат како вирусни пневмонии и оздравуваат без проблем. Тоа е голем парадокс. Значи такви масивни пневмонии, притоа нема зголемени лимфни жлезди, притоа на обдукција, значи имаме од Италија серии, од Соединетите американски држави серии на 50, на 60, значи тоа се големи серии на многу луѓе кои се направени обдукција во Германија исто така, каде што всушност многу малце елементи на инфламација има. Значи не е причината коронавирусот за смрт на овие луѓе. Дури зачудува, значи се работи во сите, се опишани за дебелени хиелини мембрани, зголемени алвеоли, тежината на белите дробови на обдукција е дупло потешка, дури повеќе од 100% е потешко од нормалната тежина, што значи од некоја причина белите дробови се исполнуваат со течност, задебелени алвеоли, хиелини мембрани и тоа е причината на смрт. Значи нема лимфни жлезди, ги нема многу многу елементи на инфекција нема. И тоа е тој тренд што останува понатаму да во клиничката слика да доминира. А реков во епидемиолошката веќе имаме јасни податоци дека се работи за дури и да е, нели? Излегува во меѓувреме, прашавте што е ново, излегува многу релевантни научници дека се работи за на некој начин вештачки вирус, меѓутоа е небитно. Значи небитно е. Веќе постои вирусот, да. Вирусот е тука, меѓутоа целата оваа состојба не е реално, е далеку од некоја бројка која постигна на заболени или на умрени за да се парализира целиот свет. Да, и тука би ве прашал со таа парализа, бидејќи за неполн месец многу држави, најголем број од државите ги затворија границите, а спротивно на тоа, сепак пандемијата се ширеше. Како тоа ќе го објасни научната фела? Како вие го коментирате? И мене ми е исто несватливо како од Кина и Италија беше следното жариште. Бидејќи географски се илјадници километри оддалечени. Па добро, тоа и може да се објасни некако, нели, некој патувал и така натаму. Меѓутоа тоа да во исто време на сите точки на планетата ни се појави ваква една инфекција респираторна, до сега не е опишано. Не е опишано да во летни месеци, нели, како што беше во јужната хемисфера, да, Австралија на пример. Австралија, Нов Зеланд, Јужна Америка и така натаму. Да има проширување на ваква една инфекција. Сега тоа може да има, по мене, може да има повеќе, може да има две причини. Едната причина, научно, мислам дека е многу издржана, дека се работи за PCR технологија, која фаќа нели секвенции на коронавируси, и веројатно тоа е тој нормалниот процент што го знаеме за сите коронавируси, пред се за алфа коронавируси, дека од 5 до 30 до 35% имаме позитивност, односно присутност на овој вирус меѓу популацијата и веројатно оваа PCR технологија го фаќа тој алфа коронавирус. Тоа е
и затоа насекаде во светот го има, а луѓето кои таму исто се разболуваат и умираат, веројатно умираат од акутен респираторен дистрес синдром, за кој може да има многу повеќе причини. Значи не е само коронавирусот. Да. Тоа е најиздржано научно објаснување, другите би биле спекулации од типот на вештачко пренесување на вирусот. А и мозокот еве почесто е онакако орган што исто така е атакуван, барем како информација тоа го имам прочитано, дека го зафаќа и мозокот еве како еден од органите. Значи во сите досега научно пишани трудови, тоа се голем број, зборуваме за трудови кои се објавени во Lancet, во British Medical Journal и така натаму, значи во престижни списанија, нигде не е опишана онцефалопатија. Значи воспаление на мозокот. Да, може би тоа е фейк нјуз. Не е воспаление, туку страдање, патија на мозокот, која многу често појава кога имаме грип или кога имаме такви други акутни респираторни инфекции, каде што имаме жесток цитокински одговор и таја нели цитокински јак одговор знае да оштети хематоенцефална бариера и таму да влезат креатинин, билирубин, уреа и така натаму нормални состојки во крвта и да направат енцефалопатија. Во овој случај скоро да не е опишан случај на енцефалопатија, што уште повеќе потврдува тезата дека тука немаме жестока борба, дека имаме веројатно корона инфекција која оди како што оди нели со благи симптоми, организмот не ја чувствува како сериозна закана, не се лачат големи количини на цитокини и поради тоа немаме зафаќање на мозокот. Е сега што се случува во белите дробови останува нејасно и треба да се анализира која е таа состојба која доведува до една вакво полнење на белите дробови со течност, еден голем отпор во белите дробови, да мора на респиратори тие што се да се оди со голем притисок и така натаму и сето тоа е при добија грип. Интересно е кај овој COVID-19 најризична група се луѓето со хипертензија. Mm-hmm. И веројатно тука со голем крвен притисок. Да, голем крвен притисок што воопшто досега не било како ризик фактор за смртност кај грип или кај други горно-респираторни инфекции, што исто така упатува на тие рецептори и така натаму или на вирусот, на терапијата со АЦ инхибитори и така натаму. Значи, во сите студии во смртноста или најголем ризик е до 50% е високиот крвен притисок. Mm-hmm. Што се однесува за вакцината? Значи, вакцината е многу нереално да очекуваме дека сега ќе измислиме, ќе најдеме вакцина и со тоа ќе прекинеме оваа пандемија. Како волшебно стапче некој да. Може би. Значи има сложена процедура за производство на или пронаоѓање или процедура кои се чекори кои отприлика треба да траат најмалку 2 години за да кажеме дека имаме некоја успешна вакцина. Е сега ако некој извади вакцина а му требале 2 години, а ја спремал 2 години, тоа е веќе друго прашање. Понатаму, откако веќе имаме таква вакцина, таа треба да се истестира, па да се види помала група, па да се види дали ќе има некои несакани ефекти, бидејќи ние имаме пример со вакцината за респираторен синцицијален вирус. Испадна дека во патогенезата на тој вирус, всушност е алергиска реакција, со вакцинирање во имавме влошување на состојбата. Значи, можни се и такви некои реакции, да. Реакции или варианти. И додека сето ова, нели, ако чекаме вакцина, ќе поминат 2 или 3 години, а до тогаш сигурно овој вирус ќе мутира. Ќе мутира на полошо или на подобро. Лите за крај на разговорот во однос на оваа ситуација и животот со COVID-19 и коронавирусот, но претходно само коментар во однос себе, ми споменавте Русија, Турција, државите кои што исто така имаат драматични показатели, како тие се справуваат и колку тоа би влијаело на текот на оваа пандемија. Па многу добар пример дадовте. Значи движењето Шведска веќе многу пати е зборувано, они веќе застанаа на таа бројка на смртност, постигнаа некој врв. Движењето нали на веќе имаме во Соединетите Американски над држави над 1,5 милиони со некаде нели 3-4% смртност. Значи смртноста која направи паника во Италија, во Шпанија е нереална. Веројатно беа прикажувани луѓе кои умреле од други причини, се става или имале примарно заболување, да. И сега се спомна нели мали држави, богати држави, вакви доми. Меѓутоа сега гледате Русија има мислам дека беше негде околу 300.000, веќе таа е голема бројка. И они имаат помалку од 1% смртност. Што значи дека нивниот здравствен систем ја одличен, ги селектира, ова што го зборевме. Селектира која е бактериска, која е вирусна, селектира ковид од други состојби, од малигни заболувања и така натам. И изненадува со одличен одговор и Турција. И они имаат некаде околу 150.000, веројатно
по 2000 на милион жители, значи имаат некаде повеќе од 100% од нас, меѓутоа со смртноста се некаде околу 2-2.5% и воопшто не доаѓаат информации дека има таму паника и дека... Да.